Денес ќе зборуваме за нешто сосема ново од Gate.io, а тоа е Memebox. Ова е платформа за тргување со мем токени која е достапна исклучиво преку мобилната апликација. На неа се листираат нови токени и често се поврзани со ексклузивни airdropoви. Во видеото ќе ви покажам како функционира, како да депонирате средства и како да купувате или продавате преку Memebox директно од апликацијата. Memebox е достапна само преку мобилната апликација на Gate.io, поуверете се дека имате најновата верзија. Доколку се уште немате отворено Gate.io, можете да отворите со кликнување на линкот подолу во описот на ова видео, каде што ќе добиете и 20% попуст на провизии при трансакции. Ако сакате да бидете во тек со сите престојни настани, листирања или airdropoви, задолжително следете го официјалниот профил на Memebox на X или поранешен Twitter. Нивниот акаунт е Gate Memebox. Таму редовно објавуваат информации за новите токени и како да учествувате навреме. Еве еден неодамнешен пример. На 30 април Memebox го имаше своето прво ексклузивно листирање на токенот B2. За да го одбележат настанот, активираа временска ограничена airdrop кампања со 10.000 B2 токени. Корисниците што ја направија својата прва Memebox трансакција добиваа 10 B2 токени, а исто така и тие што тргуваа со B2 токенот. Достапни беа само по 500 места за секоја награда. Кој прв негово. Ова е одличен пример за тоа колку е важно да се реагира брзо. Ајде сега да ви објаснам како да депонирате средства на Gate.io. Откако ќе отворите мобилната апликација на Gate.io, кликнете на Deposit, On-Chain Deposit и изберете ја криптовалутата што сакате да ја депонирате, например USDT. Одберете мрежа, потоа копирајте адресата и испратете ги средствата. Штом трансакцијата се потврди, средствата ќе се појават во вашиот паричник. И како што можеме да видиме, ни пристигна нотификација за успешен депозит. Ајде сега да видиме како можете да го користите Memebox за тргување. Од главното мени на апликацијата влезете во секцијата Memebox. Ќе видите листа со достапни токени. Изберете токен што ви интересира, например B2, кликнете на Trade, внесете износ и потврдете ја нарачката. И тоа е тоа. Трансакцијата е успешна. Овој токен не е финансиски совет, туку служи за пример за ова видео. Се е направено да оди брзо и едноставно. Memebox е одлична опција за корисници кои сакаат да влезат рано. Платформата е фокусирана на брзина, едноставност и пристап до токени пред да станат достапни на поширокиот пазар. Со airdropoви и листирања што траат само неколку денови или дури и часови, треба да сте постојано подготвени. Тоа беше се за ова видео. Доколку ви се допадна, не заборавајте да кликнете лайк и да се претплатите на нашиот канал за уште вакви видеа.